Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Во него ќе гледате два земјотреси со умерен интензитет. Утрово го потресо Охридското епицентрално подрачје. Едно лице повредено во сообраќајка на патот Охрид-Свети Наум. Црвен крст Охрид подготвен за престојната летна сезона. Како да се заштитиме од сончевите зраци? ВМРО-ДПМН го прослави 27-миот роден ден. И тетовчани се соочуваат со проблеми поради дивата депонија. Од некој избор на вести од светот и спортот, а ова информативно издание го започнуваме со информацијата која беше денеска актуелна во Охрид и ги потресе жителите на Охрид. Имено два земјотреси со умерен интензитет утрово го потресоа југозападниот дел на Македонија, односно Охридското епицентрално подрачје. Првиот посилниот земјотрес беше почувствуван во 2 часот и 1 минута, додека вториот со послаб интензитет во 8 часот изутринава. Според податоците на телеметриската сеизмолошка мрежа на Природно-математичкиот факултет во Скопје, епицентрите на двата земјотреси се лоцирани во подрачјето меѓу градовите Охрид и Ресен. Интензитетот на првиот земјотрес е 3,1 степен според Рихтеровата скала со епицентар на длабочина од 5 километри. Додека вториот е со интензитет од 2,5 степени, лоциран на 2 километри во земјината кора. За сега нема пријавени случаи на предизвикани материјални штети, освен вознемиреността на населението во околните населени места. Албански државјани не повреден во сообраќајна незгода што се случила на регионалниот пат Охрид-Свети Наум. Полицијата денеска соопшти дека незгодата се случила вчера во 17 часот и 40 минути помеѓу патничко возило Volkswagen Golf со чешки таблички, управувано од 18-годишниот НП од Чешка, и патничко возило Audi со скопски таблички, управувано од А 25-годишниот АИ од Охрид. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобил 34-годишниот НБ, кој бил сопатник во Голфот. Тој со возило на итната медицинска помош бил пренесен во специјалната болница Свети Еразмо, каде му била укажана лекарска помош и бил пуштен на домашно лекување. Увид на местото на настанот извршила увидна екипа на СВР Охрид. Со показна вежба на извлекување давеници, укажување прва помош и реанимација, денес на Старото градско пристаниште во Охрид, Црвен крст Охрид преку делот своите тимови на спасители на вода и тимови на парамедици, ја покажа својата подготвеност за справување со предизвиците поврзани со безбедноста на вода на капалиштата во престојната летна сезона. Вежбата ја следеа 20 представници на Црвен крст на Норвешка, кои не ги криеа своите позитивни импресии од професионалноста на тимовите за спасување на Црвен крст Охрид. Оттаму напоменуваа дека од утре 19 јуни до 20 јуни во Црвен крст Охрид ќе се спроведува обука за нови спасители на отворени води според стандардите на Меѓународната федерација за безбедност на вода. Бројот на луѓе кај кои се јавува сончевата алергија од година во година се сколемува. Точно е дека витаминот Д и сончевите зраци се добри за метаболизмот на нашето тело, но кај некои луѓе сонцето може да предизвика и негативни последици. Дерматолозите советуваат како да се заштитиме на време. Вообичаено сакаме да седнеме и уживаме на отворено на сонце. Сонцето го подобрува нашето расположение, ја подобрува циркулацијата, метаболизмот на нашето тело, продукцијата на витаминот Д, но ги потикнува и одбранбините механизми на нашата кожа кон УВ зраците. Сето ова е позитивно за нашето тело, но кај некои луѓе сонцето може да предизвика и негативни последици. Кои се ти и како да се заштитиме и ја спречиме алергијата на време? Бројот нели на луѓе кои од година во година доаѓаат нели во нашите ординации се зголемува пред се поради алергичноста која покажуваат нели на сончевите зраци. И самите пациенти многу често поставуваат прашање зошто е тоа докторка така, затоа што ја поранешните години многу повеќе се изложував на сонце, сега не. Озонската обвивка која нели не штити од година во година нели станува да кажеме оштетена, така да концентрацијата и количината нели на УВ зраци кои поминуваат се многу, да кажеме, во поголемо ниво. Така да и бројот нели на луѓе кои се алергични од сонце се зголемува.
Но тука пред се влие во кој период на годината, возраста, здравствената состојба, дали користат лекарства или не користат лекарства. Во поранешните години луѓето некако беа навикнати да ги користат овие заштитни фактори само кога одат на одмор. Се уште еден број нели на пациенти остануваат нели на тоа ниво. Меѓутоа кога ќе осетат алергија која и текако не е пријатна, која е проследена нели со чешање, која е проследена со црвенило, со еден ситен осип, барат нели начин како да се заштитат. Но доколку се забележат некои чудни насипи по кожата, веднаш да се посети лекар, советуваат дерматолозите. ВМРО ДПМН вчера прослави 27 години од формирањето. Лидерот на партијата Никола Груевски во своето вчерашно обраќање по повод прославата истакна дека во тек е внатрешна обнова и подготовка за нов почеток, ново утро, кон повторно враќање на власт на најмокината, најголемата и најуспешната политичка сила во Македонија, ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија. ВМРО-ДПМН мора да се подобрува и реструктуира. ВМРО-ДПМН треба да ги дефинира целите на своето инно делување, да ги подобри односите со дел од меѓународната заедница во насока на заедничките цели и интереси, но и да формира автентична политика кон помалите етнички заедници, вклучувајќи ги албанците, кон кои мора да ги презентираме нашите верувања за заедничко живење во државата и да ги разбиеме стереотипите кои негативната кампања против нас во албанските медиуми, која беше свесно рече лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски во своето одбраќање на одбележувањето на 27-миот роден ден на партијата. Нашата битка за Македонија не престанува овде. Напротив, таа доправа почува. Доправа сме и потребни на државата и на нашиот народ. Затоа што доправа ќе следат многу погубни чекори од страна на СДСМ, на кои мора реструктуирано и со нова енергија да се спротиставиме сите. Тука не е важен Никола Груевски, нагласи лидерот на партијата, ниту било кој поединец од раководството. Јас сум спремен на се, на најподмолни напади, на лажни судења и овинувања, секојдневни лажни вести за мене, буквално на се. Јас не се плашам од тоа, но и ВМРО не смее да се плаши од предизвиците кои доаѓаат, туку да им погледне во очи и да ја одигра својата историска улога. Следните чекори ќе ги правиме заедно, јавно и транспарентно. Јас само барам од вас да верувате во исправноста на нашето делување и одвоки, кои не се случени. Груевски рече дека остануваат заедно како еден сплотени единствени. Целосното обраќање на лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски од вчерашната прослава на 27-миот роден ден на партијата ќе можете да го погледнете по завршувањето на дневникот. А од ВМРО-ДПМН во денешното соопштение ги обвинуваат СДСМ и нивните коалициски партнери, бидејќи како што велат со собствената неспособност го загрозија здравјето на граѓаните и животната средина, ризикувајќи да ја претворат струга од бисер на Охридското езеро во депонија. Владата на СДС дозволи граѓаните на град Струга да го дишат штетниот воздух 10 дена. Со самото гасење на депонијата нема да се реши овој проблем, бидејќи постои опасност повторно да се запали, а истовремено има ризик да ја контаминира земјата и подземните води кои се влеваат во Охридското езеро и во реката Црн Дрим, се истакнува во соопштението. Според ВМРО-ДПМН, владата на СДС не ги сослуша барањата на граѓаните, бидејќи приоритет им е креирање црни сценарија за раководството на ВМРО-ДПМН. Пратениците од ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија за доброто на граѓаните во четвртокот побараа по итна постапка да се одржи седница на која што ќе се разгледува алармантната состојба во Струга, но Талат Џафери се обиде да ја замолчи расправата и да не дозволи процедурални забелешки на пратениците од ВМРО-ДПМН е стој во соопштението. Од ВМРО-ДПМН истакнуваат дека е време СДС да почне да работи, бидејќи ја води владата на Република Македонија. Граѓаните со нетрпение очекуваат СДС да ги исполни дадените ветувања. Македонскиот народ ги очекува 16.000 денари минимална плата и 30.000 денари просечна плата, додека лекарите ја чекаат платата од 100.000 денари.
Тука е и ветувањето за 30.000 денари кои граѓаните треба да ги добијат како поврат на ДДВ, еден од носечките проекти, новите 500 километри автопат, велат од ВМРО-ДПМН. Граѓаните, како што е посочено во партиското сообщение, сакаат работа и посветеност, како што тоа го правеше владата предводена од ВМРО-ДПМН. А дива депонија го затрупува и Тетово. Тетовчани стравуваат дека би се соочувале со истиот проблем како Стружани, доколку избие пожар од депонијата на влезот од градот. Тони натрупан смет, тешка миризба што се шири и постојана опасност од избивање зараза. Вака изгледа депонијата во Тетово, која и понатаму се заканува по здравието на граѓаните. На удар на токсичните материи пред се е населението од населбата Деребој. Нивните домови се наоѓаат на само десетина метри од депонијата. Пред една седмица тие повторно протестираа. Бара од општинските власти, подитно, дивата депонија да се префрли на друг дел од градот и една за секогаш да се најде трајно решение за овој проблем. Управувањето со отпадот е во надлежност на локалната самоуправа, а оттаму со години ветуваат дека големата тетовска депонија, која е на влезот на градот, ќе биде расчистена, но тоа се уште не се случило. И од јавното комунално предпријатие Тетово, досега во повеќе наврати најавуваа дека наскоро ќе започне да работи транспортна станица, во која сиот смет прво ќе се пренесува, па како таков ќе се носи во депониите Русино и Дрисла. Чадот од растопените пластики, гуми и разновиден отпад исполнет со хемикалии е многу опасен. Предупредуваат ја од Центарот за јавно здравје во Тетово. Ваквиот депониски чад содржи многу канцерогени материи од типот на диоксини и дурани, со што ризикот по здравјето на луѓето е огромен, и тоа не само за хронично заболените лица и за децата, туку и за сите останати. Планините од смет во Тетово и во Струга од ден на ден стануваат се поголеми, а граѓаните се позагрижени за нивното здравје. Очекуваат надлежните органи да преземат конкретни мерки пред да избие уште една еколошка катастрофа. Македонската ракометна репрезентација вечерва ќе го одигра клучниот надпревар за пласман на Европското првенство во Хрватска. Ракометарите за противник ќе имаат селекцијата на Чешка. Дуелот се игра во арената Борис Трајковски со почеток во 20 часот и 45 минути. Македонската ракометна репрезентација вечерва со почеток од 20 часот и 45 минути го игра клучниот надпревар за пласман на Европското првенство во Хрватска. Противник е Чешка, од која не смееме да загубиме. Селекторот Раул Гонзалес одлучи да направи две измени во однос на тимот кој настапи на гостувањето во Украина. Македонскиот селектор го врати во составот Ацо Јоновски, кој со години беше столб во нашата одбрана, а неговото искуство може да биде навистина значајно оваа вечер со оглед на тоа што Гонзалес не може да смета на Велко Марко. Втората промена доаѓа на голманската позиција, за која сега ќе конкурираат Борко Ристовски и Никола Митревски, а во составот нема да биде Златко Даскаловски, кој во Украина доби предност во однос на Митревски. Во пресредна дуелот со ривалот со кој играме често последните години, оптимизам и кај капитенот Кирил Лазаров. Видете, ова да ни го понудеше некој предпочеток од нови квалификации, сигурно дека ќе го прифатиме со две раце. Ни е потребна ни е победа од еден гол разлика. И таа победа ќе ни го донесе не само пласманот, него и првото место, каде што ни овозможува за поволен ждреб, тоест еден шешир понапред, за разлика од секојаш кога сме се пласирале на едно големо надпреварување. Нашата репрезентација за да избори пласман на континенталниот собир не смее да загуби вечерва. Со победа на Чешка ќе го освоиме првото место, со реми ќе бидеме втори или трети во зависност од резултатот помеѓу Исланд и Украина. На Европското оди и најдобрата третопласирана репрезентација, а математиката вели дека тоа би биле ние доколку завршиме трети. Билетите за надпреварот Македонија-Чешка се продадени и се очекува македонските ракометари да имаат максимална поддршка од трибините. We'll be right back.
Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Времето денеска променливо облачно, околу планне и попланне со слаб локален дошт. Утре се уште на повеќе места ќе има значителна облачност и ќе дува засилен северен ветер, но сепак облачноста ќе почне да се намалува, а дневната температура ќе биде во пораст. Од вторник следува период на претежно стабилно и многу топло време со понатамошен пораст на дневната температура. Преку денот ќе има умерено на облачување, а локална појава на краткотраен дожд е можна в четврток. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Ве подсетуваме по завршувањето на Дневникот да го погледнете целосното обраќање на лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски од вчерашната прослава по повод 27-миот роден ден на партијата. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.